Иницијатива за отпочнување на постапка за формирање на нов правен субјект, односно Општинско основно училиште во село Бузалково, најави на пресконференција градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски. По претходно извршени консултации и по добиени иницијативи, одлучив на Советот на општина Велес по изготвување на соодветна анализа да му поднесам иницијатива за отпочнување постапка за основање на Општинско основно училиште во селото Бузалково како посебен правен субјект, бидејќи проценив дека ги исполнува условите за тоа кои се предвидени со законот. Коцевски додаде дека со оваа иницијатива овие подрачни училишта ќе можат да се издвојат од Централното основно училиште Васил Главинов и да формираат посебен правен субјект. Во подрачното основно училиште во Бузалково, кое има 17 паралелки, учат вкупно 371 ученик. Во подрачното основно училиште во Сливник има пет паралелки и вкупно 90 ученици, а во подрачното основно училиште во Клуковец учат 51 ученик во пет паралелки. Коцевски изрази надеж дека целата постапка ќе се одвива без никакви проблеми, за новиот правен субјект подготвено да започне со работа во новата 2020-2021 учебна година.